Драги гледачи, мој денешен соговорник пред се ми представува огромна чест и задоволство, бидејќи станува збор за нашиот познат бас баритон Иван Наумовски. Иван моментално се наоѓа во Австрија. Здраво, здраво од Македонија до Австрија и ти благодарам за прифатената покана. Не верував дека ќе прифатиш, бидејќи знам дека си со поголеми обврски, но навистина ми е мило и чест што можеме да видиме и како си, како е таму и пред се како се чувствуваш ти. Здраво и добре дојде. Здраво, Надица. Пред се ти благодарам за поканата за интервју. Ова е, впрочем, и моето прво онлайн интервју, како што веќе ти кажав. Ете, го скршив мразот и во таа сфера, еве, кога се работи за интервјуата. Јас сум многу добро, ти благодарам. Се надевам дека се е добро во штип во Македонија и кај тебе. Да. Кажи ми, еве сега, за жал со COVID ситуацијата кој што го зафати цел свет, како е таму, како се бројките, дали веќе почнува да се подобрува ситуацијата? Како е? Ако кажам дека е како скоро во сите зими, мислам дека не би излажал. Знаеме дека е тешка ситуација, се подобрува, фала Богу се подобрува. Имаме карантин по затворена една атмосфера имаме во последниве месеци и половина, мислам дека е, која што ќе продолжи до 7 јануари. Има раздвиженост на народот, затоа што не се сепак веќе толку уплашени, беа до пред некој време уплашени. Тешко беше во сите професии, се уште е тешко. Еве, јас сум во Виена и се борам исто и на свој начин за концерти, иако ги нема, но за војнина да ги одржувам тие контакти. И секако многу ми е важно што ја имав таа можност да можам часови во живо, лајв часови да земам на факултетот, затоа што студентите кои што и магистарски, додипломски, на докторски науки кои треба сега блиску во следните 4 или 5 месеци да ги завршат своите студии, односно да ја прават својата диплома, да се спремаат многу поинтензивно, имаат таа можност да одат на факултетот на живи часови, додека часови во живо, мислам лајв часови се разбираме, додека пак другите студенти кои што нема да завршат во следната половина година, 5 или 6 месеци, ја нема таа привилегија и да кажам вака на нашки се поразбегаа малце по домите вака од поранешните студентски земји, ние што сме со нашите другари и пријатели се поразбегаа по нивните земји и од таму си ги има тие часови. Јас се одржувам ведро со насмевка, работам, имам цел пред мене и се чувствувам прекрасно. Едноставно се надевам дека целава ситуација многу побрзо од планираното ќе помине. Е подобро. Да, не би можел да зборам сега за вакцини и за такви работи, јас стварно не сум во таа струка, но се надевам дека ќе најдеме решение од ова. Од сме нашите решение, мислам дека од ова ќе најдеме решение. Да, се надеваме дека сета ова ситуација ќе се подобри, дека здраве и ти ќе се вратиш, па така да можеме убаво да помабетиме и во студио, како што видивме и двајцата со чаша кафе. Се разбира. Јас дури имам Австрија. Да. Сега, Иван, ти знаеш дека си пред се нашата гордост и секој што пожелаваме да ги слушаме твоите ари. Кажи ми, зошто баш ја одбра на музиката? Како таа се најде на твојата животна патека? Дали очекуваше дека ќе стигнеш до самиот врв? Па, пред се сметам дека не сум до самиот врв, сметам дека сум на многу добар пат, на одличен пат и се обидувам на тој автопат да останам само право да гледам. Ние на друга така помала патека да не ја скршнувам, да си останам доследен на својот план. Ке пристапам малце филозофски со одговор кон тоа прашање, само една филозофска реченица ќе кажам. Не ја најдов јас музиката ме најде мене. Како дете, Надица, искрено да ти кажам, дури и подсвесно како сакав да избегам од тоа, затоа што мајка ми е професорка на факултетот за музичка уметност, мајка ми е пианист и професор пејач, татко ми исто има една убава бојана, еден бас баритонски глас, не си има бавено професионално со музика, но сепак има пеено со хорови и ете така фамилиарно, мене тоа ми е во крвта, ама како да сакав да избегам. Уште од дете бев со спорт, но кога стигнам до 16-17 години, во оние тинејџерски години, знаеш,
почнав полека да се интересирам за пиано, за гитара, бев во еден рок бенд, тогаш уште беше таа култура 2007, 2008, 2009 исто за свирење по гаражи, нели, па свирки и така натака. И едноставно од таму ми дојде желбата, се размислив, ми текнува кога дојдов на онаа прва раскрсница во животот, како што викаат по старите, кога човек ќе созре, ќе матурира. Не со диплома од едно, него ќе матурираш со твоите 18 години, се наоѓаш на една раскрсница, што сега, што понатака. Дали ќе идеш да работиш, дали ќе се посветиш на студирање и ќе имаш јасна визија, јасна цел пред мене. Јасна цел. Да. И знаеш како сме го поминали сите тоа. Јасна цел искрено немав искрено јасна цел, но ме влечеше нешто во музиката. Се спремив, напорно работев, се запишав, ме примија на факултетот за музичка уметност на академијата во Скопје, во Македонија. И првата година искрено се уште се барав, на втората година дефинитивно со моите 19 или 20 години ми текнува бев решен еден субтекст во ми кликна нешто во мозоков, ми кликна како еден субтекст: Иван, ти морава да го правиш. Точно. И нема бегање, ти го сакаш ова, Иван, ти мора да го правиш ова, бори се, верувај во себе, имаш луѓе кои што те поддржуваат, докаде ќе стигнеш ќе видиме. Со Божја помош ќе видиме. Така да музиката ме најде мене. Искрено сакав да избегам, планирав филологија, ме интересираат јазици, историја премногу ме интересира. Но не знам, музиката ме најде. Тоа мислам дека е најдоброто објаснување. Музиката сепак на прво место. Сега ти спомена нели дека си дипломира на факултетот за музичка уметност во Скопје. Потоа студиите ги продолжуваш на универзитетот во Грац, Австрија. Сега кога станува збор за овие студентски денови, некој спомен кој што можеш да ни откриеш каков беше ти како студент? Што се случуваше? Вака. Од моите родители сум научен секогаш да ги почитувам сите, без разлика на нивната, пак еве ќе бидам малку побрутален, боја на кожа, нивната професија, нивните години, нивниот однос према мене и така натака. Да. Искрено ги почитував сите таму, се обидував што повеќе знаење да примам од професори на факултетот за музичка уметност, ќе почнам по редослед Скопје град па Виенајте. Може. Во Скопје искрено ми беше прекрасно. Јас ми текнува дури на другари вака од средно кои што останавме потоа кога влеговме на факултет. Многу пати им викав: дечки, ја обожавам со вас да бидам устредно, мене многу ми убаво на факултет, работам нешто што јас стварно го сакам, и они: брат, не е така, подобро беше устредно. Мене стварно ми беше убаво затоа што музиката ми беше пасија. И не само музиката, него целата култура која што ја обкружува класичната музика, значи драма, литература, театар, филм, едноставно дел од културата си, дел од историјата си, дел си од тоа германско говорно подрачје, дел си од Италија, дел си од Франција, дел си од Англија, Велика Британија. И многу ми се допадна тоа, искрено морам да кажам. Уживав на академијата во Скопје, имаше неколку професори кои што сум пријател и колега до ден денес. Знаеш како, добар професор според мене е професор што те учи, метафорички кажано, од вратот нагоре. Односно те учи играта на животот. Не само да те научи математика или историја или ноти или... Точно, да. Знаеш како, да те продухови малце треба. Не е само да дојде професорката по математика и да почне да шкраба таблата: дечки, ајде, добар ден, 2 + 2, вака, ова. Поубаво е кога некој те учи играта на животот, знаеш. И многу сум среќен, бев благословен да имам одлични професори кои што ме научија многу, и тоа мене ми овозможи да аплицирам и да добијам една многу јака стипендија од Steyr Sparkasse, односно Штајарската Шпаркасе. Ерste Sparkasse банка во Австрија. Steyr во Штајарска, во тој Бундесланд во Австрија, подоле на кај Словенија, значи во Јужна Австрија. И добив стипендија по рок од 2 години, кои што ме поддржуваа економски и беа така еден грб позади мене таму. Бев во Грац и ми текнува, многу работа имав во Грац. Ми текнува кога
ти размислував, викам, Ивана, бе, тебе некој кога те праша 10 години од сега, како ти било у град? Што ќе кажеш? Мислам дека во тој момент како ти кажам, од едни фрустрација, од едни, знаеш, кога ти е полна чинијата, кога ќе се соберат многу работи, кога станува многу тешко и се судираш со еден зид. И викам, сигурно јас ќе одговорам, па не ми беше мене добро у град. Ама од сега, од денешна перспектива, кога ќе си го свртам времето. Јас толку пријатели запознав у град. Кога погледнеш назад. Точно, кога ќе погледнам назад. Толку пријатели запознав таму. Толку убави моменти имам од таму. Толку научив таму. Толку се изградив себе си како личност таму. Не само физички нормално што пораснав, него емотивно многу се изградив како личност. Затоа што град беше првиот град во кој што првата кала во мојот живот каде што бев сам на себе. Сам си ги прибираш документациите, сам се грижиш за себе, сам се переш, сам си готвиш. Мислам, знаеш како е, кога ќе отидеш, кога ќе оддомишеве од родителите, знаеш, веќе стануваш свој човек и се бориш да си го најдеш местото во овој бели. Предизвик. Точно, голем предизвик беше и тоа мене многу ме ојача како човек. Имав прекрасни моменти во град прв пат дебитирав во операта во град со мои 24 години, што е голем успех. Тогаш можеби некој не ја разбирав магнитудата на тој успех, еве сега од денешна перспектива кога ќе се навратам назад ја разбирам. Прекрасни колеги, австриската култура многу ја запознав, неколку јазици научив покрај германскиот кој што го усовршив и претходно го зборев во Скопје, но го усовршив во град на едно повисоко завидно ниво, еве вака да кажам. Италијанскиот јазик исто го усовршив, англискиот јазик исто го усовршив, затоа што исто така треба да збориш англиски јазик, српскиот го усовршив исто. И беше прекрасно. Во град пеев, мислам дека пеев околу 30 представи и 4 или 5 улоги имав. Мислам дека две улоги имав во операта во град и плюс еден проект, односно плюс два проекти, Росини за деца еден проект и проектот концерт за оперското студио, тоа беше на една многу интересна режија направена, така концертна режија беше, а другите беа изведував премиерна опера. Современа опера и композиторката беше на премиерата, ми текнува. Една современа опера, во операта во град изведов, ја пеев главната улога. Тоа беше огромен залог, кој што уште не ми се верува зашто сум го прифатил, искрено беше малце претешко. Што направив? Да, што направив, да, точно. Среќен сум што и тоа испадна одлично. Со доста добри критики, доста прилично, да, точно. И други улоги, мислам дека ги пеев во Доницети пеев, импрезарио Вива ла мама, во Моцарт пеев Мазето, мислам дека, тоа беше така една... Флейта, нели? Се извинувам? И волшебната флейта? Волшебната флейта го пеев Папагено, точно. Тоа е предизвик. Надица, тоа е предизвик. На германско говорно подрачје, да пееш и да изговараш на германски како странец. Тоа е предизвик и они многу го ценат тоа ако си на вистина на задачата. Ако не си... Јас затоа ќе кажав дека сепак си нашата гордост на кој што премногу сме горди. И сега кога веќе ги споменале оние јазици кои што веќе си ги усовршил, ние можеме да се одјавиме на крајот со италијански јазик, зошто да не. Еве ја го студирав италијанскиот јазик, па така да може да се одјавиме на крајот со италијански. Може. Сепак збор за еден мелодичен јазик и преубав кој што оттаму потекнуваат и сите тие арии кои што имаат своја приказна. И сега на Иван како студент веќе ние кажавме дека имаш освоени неколку награди од кои што тие се 3 балкански натпревари во Македонија, Црна Гора и Косово. И колку например тие може да бидат награди да играат голема улога во некој изведувач? Искуството игра улога секогаш. Секоја работа која што ќе направиш, секој настап кој што ќе го имаш, посебно од тоа ниво, ти дава еден мал залет во кариерата. И психолошки ти дава еден мал залет дека ти штом си стигнал до едно финале, ти штом си победил некој натпревар,
тоа значи дека можеш уште многу повеќе да направиш. Right. Да, секако. И покрај контактите кои што ти ги добиваш на тој натпревар, покрај колегите кои што например, еве најпроста приказна ќе кажам, ти се засвиѓува некој, ти се допаѓа начинот на пеење, техниката, интерпретацијата, стасот, гласот, се. И кај некој дечко еве што да речеме ќе се поистоветувам со слично на мојот глас и ти ќе отидеш кај него здраво, кој си, како си, од каде си, каде студираш, кај кого студираш, каков е неговиот принцип на учење. Мислам и така ги бараш професорите, знаеш. Денешно време е полесно да се најдат професори, фала Богу, и затоа што се зависи од социјалните мрежи, од YouTube, од Facebook, еве, па дури од Instagram, луѓе си се промовираат дури на таа социјална мрежа која што е малце поприватна. И тоа е така доста важно за натпревар, ама би рекол дека сепак мојот најголем хайлайт во кариерата на натпревари се случи оваа година во септември во Тирол, Бундесланд до Тирол, каде што пеев во живо на ОРФ телевизијата во Австрија и пеев во финалето на Тирола Classic Zenga Prize. Не земав награда, но бев во оној тесен круг на 6 натпреварувачи од не знам колку. И тоа е успех. И тоа е според мен исто така голем успех, се представи во одлично светло, ја представив Македонија во одлично светло, пишуваш Иван Наумовски доле Македонија. Тоа е доста важно затоа што себе си сепак се осеќам како амбасадор. И од таа перспектива натпреварите се стварно се многу важни. Играат голема улога. Голема улога.